Јас и Кате денеска најавувано дека ќе ги бапцаме нашите утрински јајца. Па ајде да ни се придружи. Ка, сакаш ли официјално, пошто си ни гостинка, па да. Па и ми одговара. Чекај само вака, а? Да. Е, се кецели, не знам кај се. Кецелите се. Ама ти си во црвено, немаш проблем, ти ми е црвената боја, а Кате во Кате е решена уметничко дело не само на јајцата да прави, него и на себе. Апсолутно таков е денот. Затоа е во бело. Апсолутно таков е денот. Само дали ќе се извади после ова се. Е, сега вака, Като. Кажи. Значи вака, првата работа што ја направи, ја утна. Зашто? Па нели со се вода требаше да ги донесеш? А, па како добро, ќе ги не можев раствориме да боите? Со се вода па требаше. Па во топла вода се, и сега што да правиме, промо да пуштаме? А, пуштајте промо, јас ја истури водата за да не паднам по скали. Па ти кажав со се вода дека треба. А, ја утнав. И сега И сега? Ќе додадеме сега од Ништо, вие правите се муабет, јас ќе отидам до првата чешма кај што има топла вода да Јас донесам имам вода. опција Б. Само дај ми го бокалчето. Ајде, А вие можете бокалче. да раскажете што како ќе правите, Да. кај има некоја Јас оригинална имам идеја со оригинална идеја. фломастери, така што можеш да почнеш. Значи, Со нив. И ова ти е и пукнато ова и внимавај. пукнато и станале црвени овие наместо бели, не на те. Од марамата. Ставивме марама, ќе ја покажеме, Мора затоа да што, покажеме нели, па и се. добар совет, рековме, совети ќе даваме. А оцет не Само не ставивме. црвена марама. Добро. И ставивме, па не, види, боја не треба. Ставате марама добро. Природно обоени јајца. Муабетов е, ставивме, нели, сол, за да не Добро. ни испукаат, не ставивме оцет да се става и ставивме марама одоздола, за, нели, кога ќе вријат да не се испукаат. Но во секој случај марамата си пуштила, па така што работава ни е завршена. Почитувани гледачи, тоа се Половина си сфарбам. Не, не, не. Оди Значи, по вода. Одам по вода. Оди по вода, а јас сега ќе направиме со Елена една Ајде, сега кажи финта. ми, јас Сега ќе ти вапсав кажам. дома, значи, да, но јас не. на оној Старовримски? Да, како? традиционален начин, секој четврток пред изгресоце ги Си стана? Си фарбам, Јас да, си ги станав, ама вапсам. фарбав коса. Па добро, не. Тоа се стизавме ништо да се Јас фарба. секогаш, значи, со три почнувам, ама потоа Не знам колку ова е доволно вакво сварено, ама нема никој да јаде од јајцава, само ќе покажеме како ние ќе ги правиме. На наш начин. На наш начин, така е. Чекај да ти дадам и тебе. Уф, жешки, жешки. Еве вака, знаеш зошто ти давам ова? Повели маркерче. Добре. И сега ќе ти отворам кај ми е телефонот, само да видиш како јас правев, е, ова е финтата, нели? Ова е неискористена црн сат, нели? И бела лепеза, која што се скрши. И заради тоа што не, сега не знам дали ова може, ама може и не мора, подобро ќе биде без него, а сега ќе ти покажам како треба да ги фарбаме. Чекај, стој сега, еве сме. Ќе ти покажам, па ќе одиме заедно вака, вика, вака, еве ќе. Значи, еве и на гледачите, можеме ли? Е, ова треба да го добиеме. Значи, бели јајца остануваат и вие шарате по свој избор со обичен црн маркер. Елена, што ќе правиме? Додека Може чекаме послободен избор водата. да одбориме? Да. Ти си добра во цртање? Па, се снаоѓам. Па, што да правам јас? Да видам, што ми е најлесно, точки. Еве ме, до кај сте? А, До си се нигде. снајдовте. Да, се снајдовме, да. Значи, сега само да ставиме вода топла за боиве да ни се растворат. Добро. Види, јас минатата година мене пак ми се падна за вапцање со Цеце, така што оваа година, пошто минатата година вапцав као за 3 години, си спизгорев. Ама се Оваа научи. година ве оставам ја вака како стручњак од минатата година, пошто Не, ќе фарбаш, ќе истиот фарбаш и начин, ти. ќе ве оставам вас да се фарбате. Не, не, не. Ајде, помагај тамо, прави нешто, ние се фарбаме Елена, друго. ти нешто од метео, а не, она срциња, правим се во облаци. Ама Следното може да биде со таков ефект. Добро. Друго што ни е идејата, Ајде. за да, нели, биде комплетно ова што овде си го се договоривме да си го правиме, додека ние работиме, ќе ги поканиме и нашите гледачи, оние кои што сакаат да добијат некој од нашите подароци и да си помуабетиме околу вапцањето, нели? Точно. Така што сите оние кои што се расположени, немаат планирано вечерва ништо, па сакаат да одат во кино Милениум, на пример, сакаат да одат на стендап, сакаат да одат во филхармонија, Така е. имаме билети за Еден тон билети. За сите оние кои што ќе бидат заинтересирани. Така што слободно јавете ни се, режија, пуштајте бројчето и нормално да можеме во ова кратко време кое што го имаме на располагање да се чуеме и со вас, додека моите прекрасни колешки Уметнички се ги прават. изразуваат. Така е. Браво! Ја точкички, најлесно е. Па не, не, види, ти можеш и бело да го оставиш, кога ќе те прашаат зошто е бело, викаш, па инсталација во просторот, такво треба да биде. Точно. Нема да ни се налутат никој од луѓето. Ми рекоа дека сега веќе модерните мајки може да вака да прават и нешто. Да, и живи ги прават. Па полуживи. Во зависност од, па, нема да стискаш премногу да не ми останат јајцата во рака, зашто 30 70 005. Така. Во живо, се во живо. Да, Љупчо ме прашува дали да ги вклучуваме. Во живо, така е. Па нормално, предпразнично, односно денеска празнично велигденско издание, со оглед на тоа дека следен пат ќе се, дури во вторник имаме емисија. Да. Празнуваме цел тим. И, нели, со сите овие тематики кои што за денеска ги организиравме како содржини. Имаме веќе гледач. Ајде. Добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Ангелина на телефон. За многу години, Ангелина, од каде? Од Скопје. Од Скопје. Како сте? Како го минавте утрово? Дали ги извапцавте вие оние први барем јајца, кои што, нели, традиционално се прават? Да, да, ги извапцавме првите три јајца и во сабота другите. А за сабота оставивте на тенане, така ли? Да. Добро. А кажете ми, каков е адетот кај вас дома со оние, нели, со црвеното јајце, со Кате зборувавме малку околу тие адети, дека дечињата и се бања, дека, нели, се прави и, нели, се проаѓа на челото како крвче. Да, црвено-бело баш како него. Ја тоа го знам. Па, како дете, кога мајка ни не бањеше во сабота, така е. Јајце не бањеше да сме биле бели и црвени. Ете. Здрави. И мене ме бања бели, црвени, ама бели некако. И мене сигурно, ама ништо. Да се пошалиме малце. Добро, кажете ми, филхармонија, стендап, за што сакате, или кино? Стендап. Стендап, добро. Сашо Тасевски ќе ве забавува. И тоа, бога ми, ќе се смеете, ќе биде интересно. Вечерва? Да, вечерва само. Во Ла Каса Кубана. Каже. А каде ќе биде ова стендап комедијата? Во кубанскиот, еве, повели, колега. А, значи, денеска, да, Като, значи, ништо, денеска, ништо не следиш, ништо не слушаш. Значи, врска. Она се посвети на јајцето и толку. И толку. Добро. Во Каса Кубана вечерва вие. Значи, имате два билета, во 20:30 почнува. Гледајте некој половина час порано. Тоа е, нели, во градскиот трговски центар. И се разбира, ќе си го побарате списокот, ќе ви биде ставено вашето име со лична идентификација, знаете, ќе можете да си ги подигнете билетите. Добро? Така е. Благодарам. Е, така, ви благодарам. Имаме уште билети и за ова стендап комедија, односно ова што Сашо Тасевски вечерва ќе го приреди за сите оние кои што ќе бидат во Каса Кубана. Имаме исто така, нели, кој е за во кино денеска, ако нема ништо испланирано, и имаме за во филхармонија билети. Така, шест билети за филхармонија. Кате, па ти сега сите ги направи со фломастери. Овие белите, белите. Ама требаат и бели за ова, па сега. А и бели треба за тоа? Е, па нормално, како ќе фати бојата. Леле, Кате. Ние се за муабет, се за игра. Да, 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 супер, што, како секои модерни дами во денешно време, полесното, така ли? Така. Ајде ве видам сега со боите, нема да ми киднете. Нема да мислиш дека ќе нема време. Така да побрзајте. Добар ден, за кого? Добар ден. Кој се јавува? Нема врска, бе, шо има врска? Само момент, Кате. Богдановска Лилјана. Лилјана? Одлично. Да. Како сте, госпоѓа Лилјана? Добро, еве, ве гледам утрински расположено. Од рано, рано не гледате? Па ве гледам. Да. Да, кажете ми, па не, прашањето беше на место, да видиме кога сте станале, дали го вапцавте првото, нели, јајце пред да изгрее сонце? Па, добро, таков е обичајот, знаете, во Македонија, и рано, рано. Па, да. Кажете ми, како ќе ги минете празниците? Не, ќе го ставиме во фарба. Имате ли план за празнициве? Ќе го ставиме во фарба и ќе биде шарено со фарба. Времето нема да биде добро, ќе биде врнежливо. Да, ќе биде, бога ми, врнежливо. Рековте, од каде ни се јавувате? Од Скопје. Од Скопје. Добро, за што да доделиме билети за вас? За филхармонија. Филхармонија, вечерва. Концерт. Морам да ви кажам дека Вања Николовски Ѓумар е диригент. Оној Вања, ако се сеќавате на Саша Николовски, за жал покоен е неговиот брат, кој што е во Македонија токму заради овој концерт. Значи, се случува, само да најдам каде е тоа што го извлеков, за да ви кажам што ќе слушате. Се нарекува целиот концерт Благден. Тоа е Маестралната симфонија број 5 на Малер се изведува. Безвременско, вели, ремек дело кое совршено ја отсликува неговата мисла. Симфонијата е како светот, во неа треба да има се: живот, љубов и смрт. И она што е интересно е истиот фрагмент од симфонијата под диригентската палка на Леонард Бернштајн се свирел и на погребната церемонија на Роберт Кенеди во 1986 година. И токму затоа вика, адаџетото емотивно се врзува со превезот на смртта, иако суштински е инспирирано од љубовта. Убаво да си поминете, Благден е прекрасен концерт во Филхармонија. Благодарам многу. И секако среќни велигденски празници, каде и да бидете. Ајде, значи, драги дами, ајде, те молам, помогни ме, ја ако чекам од вас, отиде емисијата. Те молам, помогни ме, барем црвено да имаме, ако ништо друго, пошто вие со точкиве. Овие се модерни верзии. Модерни, ама црвено треба да е, добро. Дај ми се јајце. Го зезнавме. Опа. Само те молам, салфетка. Салфетка заради тоа што... Трси, трси, трси. А дали имаме уште салфетки овде? Ние? Јас мислев дека ќе го избегнам ова фарбање, кое што минатата година го правев. Повторно си го И да, и не можев да го избегнам. И не можеш да го избегнеш. Лом направивме, не утепа. Си изгора? Па си изгорев, ја не ни пробувам. Да, уште едно. Не, ова белово, не си го уништувам, да. Добро. Само црвени ќе правиш? Е, па нема време, Кате, што да правим? Нема. Вие со точките сте. Знаеш колку убаво ќе личат овие со точките сега заедно? Ау, побрзо! Ај, Елена! Кај го најде најжешкото? Елена! Значи, чекај, ајде, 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 ајде да ти помогнам. Не, не, готово. Ова крв како да си се исекол, чувај, Боже. Добар е Ненад, добар е Ненад. Од каде тече? Добро, добро. Да само да не се исфлекаме. Ако се исфлекаме, ја. Ајде, вака се. Чекај, Елена, ти ќе имаш честа, друга боја. Сум. А, друга боја? Леле, леле, леле. Да, сакаш плаво, може? Додека се обидуваме да направиме јајца некакви, да ве поканам дека може да ни се јавите на телефон. Имаме уште четири влезници за Благден во Македонска филхармонија. И секако за Милениум, или ги доделивме? Доделивме за Милениум? Немаме веќе? Имаме, имаме. А, имаме уште билети и за Милениум, така што бујрум на... Унатка си ми, Кате, денеска со јајца. Да, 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 да. Добро. Мислам дека... Ставај, само да не се допираат, пошто ќе се... Не, нема. Свлекаат. Добро, значи, како беше бројот, Ненад, се сеќаваш? 300... 70005. 0005. Да, така е. Па да го направиме и ова. Ајде. Ај, има уште едно. Добро. Е, па ете. И тоа отиде. Златцето ќе го ставиме за подоцна, заради тоа што треба убаво да се исушат. Аха. Нели? Па а златцето одозгора се става? Да. Еве, ајде едно да пробаме. Чекај. Ајде. Ајде. Ајде, чекај. Како се става златца? Чекај, јас исфлекав се. Дај, ајде, јас дека не сум исфлекана. Мислам, како би се исфлекала ти со Ја, ако се направам бела. Така да. Ајде. Ставаме? Да, еве го златцето. Давај. Чекај малку да го... И го лепиме? Па, да, и имаш, немаш. Што? Што немам? Таман во бело ќе се направам лом. Стисни го цело. Ајде. Добро. На него стисни го, залепи. Добро. Е, така, стискај. Мислам, сега не стискај да го скршиш јајцето. Добро. Стискај за да се залепи целото. И ништо, стискај околу, стискај, врти. Стискај, врти, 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 нека се случува. Ќе се направиш лом, Миленка. Малку само. Миленка, ќе се направиш лом. Не е страшна таа боја. Не е страшна? Ете, па така. Денеска може да имаме такви раце, нели? Да. Па нормално. Абе, убаво е ова. Срамота ако немате такви раце, нормално. И слушај, види како излезе. Еве, стави го одма тука. А за ова ли викаше ти? Се направивме волшебно лом, не оти ќе се гледа. Добро. Знаеш како да ги ставиме сите овде? Работава е најди го јајце. Овде, за да бламот не биде поголем, завршуваме со вапцањето. Еве ги, гледај колку се убави. И ќе ви посакаме да ви излезат поубави, да не ви бидат скршени како Елена што ги скрши. Одлични се. И Да немате мака како ние што имавме. Ето така. Така е. И да не дојдете во бело, не мислам со пеликански јајца. Ето така. И внимавајте околу бојата и околу вас да не испрљате се. А ако режија некој се јави на телефонот, имам уште четири влезници за, аха, на Македонска филхармонија и имаме две влезници за Милениум. Така е. Леле.